This is my third visit to Skopje this year. Добар ден, ова е мојата трета посета на Скопје оваа година и конечно посета за пристапниот диалог на високо ниво, но исто така и за преглед на спроведувањето на политичкиот договор од 1 март, што се однесува на настаните од 24 декември. Наскоро ќе ги добиете заклучуците кои што ги постигнавме со премиерот и неговата делегација и поради тоа сега би сакал да се сконцентрирам на неколку кратки точки. Прво, во однос на пристапниот диалог на високо ниво, по неделите обележани од политичката криза, на крајот можеме да се фокусираме врз агендата од овој дел. Од нашата последна средба во септември, завршена е значителна работа и постигнат е напредок во врска со некои важни прашања, но, како што се согласивме и покрај постигнатиот успех, поставила уште работи кои што треба да бидат завршени. Што се однесува до пролетниот извештај на Европската комисија, информациите, последните информации кои што ги добивме на денешните состаноци, ќе придонесат да се изврши последно ажурирање на извештајот на комисијата, кој што ќе го објавиме следниот вторник. Поради тоа, важна е третата поента, а тоа е спроведувањето на договорот од 1 март. Политичарите ја создадоа кризата и тие имаат одговорност да ги наминат нејзините ефекти преку спроведувањето на овој договор. Тие се уште го немаат сторено тоа, барем го немаат сторено тоа целосно. Четвртата точка, тоа се медиумите. Настаните од 24 декември, кои што ја започнаа кризата, негативно влијаја исто така и врз диалогот со медиумите, помеѓу новинарите и владата. Неопходно е владата да го продолжи овој диалог со новинарите, така што тие може да се ангажираат во реформите на ова поле. Запомнете дека бранењето на слободата на медиумите е основата на демократијата. Прелиминарниот извештај на ОПСЕ и ОДХР за неодамнешно одржаните локални избори само го зајакна овој аргумент, со тоа што ги наброја помеѓу недостатуците, пристрасното покривање од страна на медиумите на овие настани. Поради тоа, властите треба да обрнат внимание на овие прашања. Да заклучам, повторно да се вратам на пристапниот диалог на високо ниво. Тој ни овозможи нами на премиерот да се вратиме наназад, да погледнеме наназад и да заклучиме дека тој ни овозможи една многу добра платформа за да се покаже што може да се стори доколку секој останува фокусиран на европската агенда. Се согласивме дека диалогот донесе кон постигнување на две цели, а тоа се повторно враќањето во околосек на реформите, исто така доведувањето на европската агенда во центарот на јавните дискусии. Јас само посакувам дека имиджот кој што го имате постигнато со своето успешно досие се поклопува со имиджот кој што го имате пред останатите земји членки. Заради тоа важно е сите политички сили да останат посветени на европската интеграција и таа да не стане заложник на нивниот политички надпревар, затоа што тоа само и наштетува на оваа земја и на нејзиниот народ.